Dragi učenici, dobrodošli u e-učilnicu. Ja sam nastavnička Aleksandra Blaževska i ja vodam niz ova video lekcija za nastavniot predmet hemija za 9. odeljenje. Bideki je početok na učebnata godina, da se zapoznajeme so koji nastavni temi, odnosno koji nastavni temi ќе ги изучуваш ова година. Тоа се темите за структура на атомот и периоден систем, валентности формули, брзина на реакции, образување на јонска врска, изравнување на хемиски равенки, низа на реактивност на металите, добивање на соли и последната лекција екзотермни и ендотермни реакции. Првата тема е структура на атомот и периоден систем на елементите и првата наставна содржина за оваа учебна година е структурата на атомот. Повеќе за оваа наставна содржина ќе пронајдеш во учебникот по хемија на страна 6, 7, 8 и 9. Совет, внимателно следи ги видеолекциите, запишувај ги важните работи и одговарај на поставените задачи тука. Па да видиме што ќе научиш во оваа лекција. Ќе научиш да ги објаснуваш научните откритија за структурата на атомот, да ја објаснуваш структурата на атомот и да ги опишуваш протоните, електроните и неутроните. За почеток, малку историја, односно да видиме кои биле научниците кои се интересирале за материјата и од што е таа составена. Првиот кој се интересирал каде потекнува материјата е грчкиот филозоф Демокрит, уште 400 години пред нашата ера. Тој сметал дека субстанците можат да бидат поделени на помали делови, но во определен момент се доаѓа до честички кои веќе не можат да се делат и ги имаат основните својства на таа субстанца. Овие честички ги нарекол атом, што доаѓа од грчкиот збор атомос или неделив. Иако ова е несреќно име за атомот, бидејќи со денешните научни сознанија и откритија, знаеме дека атомот не е неделив, туку дека тој се состои од други честички. Цели 2000 години немало напредок во истражувањето во однос на атомот, се до почетокот на 19. век, кога научникот Џон Далтон ги поставил темелите на атомистичката теорија. Според него, атомите представувале мали сфери или топчиња, кои не можат да бидат ниту уништени, ниту создадени, и имаат своја големина и својства. Меѓусебно се разликуваат според големината и својствата, па така секој хемиски елемент има своји атоми со своји особини. Во 1897 година Џей Џей Томсон спровел истражување со кој докажал дека постои електронот и вовел нов модел за атомот кој го нарекол пудинкот сливи, затоа што тој сметал дека атомот представува еден позитивен облак низ кој се расфрлени негативните полнежи, односно електроните. Ова го подсетувало на пудинг низ кој се расфрлени сливи или посликови докажано на љубеница каде црвениот дел е позитивниот облак, додека пак семките се негативните електрони. Ернест Радерфорд, тргнувајќи од истражувањето на Томсон, спровел експеримент со кој сакал да ја потврди точноста на ова негово тврдење. Во експериментот сакал да спроведува алфа честички, односно да пропушта алфа честички низ златна фолија. Доколку Томсоновиот модел бил точен, алфа честичките би требало да поминуваат непречено низ златната фолија, но истражувањето покажале дека некои од нив се одбиваат. Па според тоа го предложил нуклеарниот модел, според кој во центарот на атомот се наоѓа јадро, кој е густо и позитивно наелектризирано, а во огромен простор околу јадрото се наоѓаат електроните кои се негативно наелектризирани. Моделот на Радерфорд бил подобрен од Нилс Бор и тој ги воведува енергетските нивоа или електронските слоеви, според овој модел Бор сметал дека
Електроните се движат по точно определени патеки, кои ги нарекол енергетски нивоа или електронски слоеви. Притоа, патеките, односно слоевите, кои се најблиску до јадрото, имаат најмала енергија, а одејќи кон надворешноста, енергијата се зголемува. За ова повеќе ќе изучуваш во наставната содржина за електронската конфигурација на атомот. Па да, овие научници ги даваат основите за денешните сознанија за атомот, па да видиме што во основа представува атомот. Тој е електронеутрална честичка која е составена од јадро, во кое се наоѓаат протони и неутрони, и електронска обвивка во која има електрони. Сушност, атомот е основната честичка од која е изградена субстанцата, односно материјата. Посликовито како тоа изгледа, значи јадро, електронски обвивки. Во јадрото се сместени протоните, тоа се сините топчиња, и неутроните, тоа се жолтите топчиња. Додека во електронската обвивка се наоѓаат електроните. Протоните се позитивно наелектризирани, неутроните се неутрални, додека пак електроните се негативни. Оно што е важно да го запомниш е дека бројот на електрони и бројот на протони е еднаков, за да може атомот да биде електронеутрална честичка. Друга важна информација е дека масата на протоните е приближно еднаква на масата на неутроните, што ќе видиме во следниот час. Зошто е тоа важно? Бидејќи врз основа на масата на овие субатомски честички се пресметува сушност и масата на атомите. И уште една информација, тоа е дека масата на електроните е околу 1836 пати помала од масата на протоните, па затоа често знаеме да кажеме дека масата на електроните е занемарливо мала, дури и не се зема во пресметките за релативната атомска маса. Ова накратко би било се за историјата на атомот и градбата на атомот, а сега да видиме колку научи. За да провериш колку научи, во описот на ова видео ќе пронајдеш линк за едукативна игра во вид на квиз. Обиди се да го повториш наученото преку игра и да стекнеш нови знаења. Следната видео лекција се внесува на атомски и масен број, а до тогаш мијте ги раците, одржувајте социјална дистанца и секако носете маска. До некој следно видео, поздрав!